Во најновиот извештај на Amnesty International во делот за Македонија има забелешки за гонењето на воени злосторници, антидискриминационата легислатива и слободата на медиумите. На линија го имаме Ведран Андоновски од гласот на Америка на Македонски од Вашингтон. Со деталите од извештајот, Ведран. Amnesty наведува спор напредок во вратените случаи од Хаг, а укажува и на загрижеността на Европската комисија за правниот систем поради мешањето на извршната власт и политичката контрола од страна на Министерството за правда. Вели односите меѓу македонскиот и албанскиот политички блок се вратиле чекор назад поради случаите од Хаг, пописот и владините трошоци за споменици. Организацијата вели дека уназадила и слободата на медиумите. Се повикува на тврдење на истражувачки новинари за владино мешање во нивната работа, па и закани по животот, заплашување и судски тужби. За антидискриминационата легислатива усвоена во Собранието во април, Amnesty оценува дека не ги исполнила меѓународните стандарди, делумно и поради тоа што не ја заштитува ЛГБТ популацијата. Извештајот се повикува и на загриженоста на организации на Обединетите нации за состојбата на ромите. Тања? Ведрана, гледано глобално, кои се главните грижи на Amnesty International во однос на човековите права? Amnesty истакнува улогата на новите медиуми како Facebook и Twitter против репресивните режими во серијата Народни восстанија во Северна Африка и на Блискиот Исток. Па сепак предупредува на опасноста токму режимите за возврат да ги искористат истите медиуми за задушување на демократските движења. Злоупотреба, тортура и ограничување на говорот Amnesty утврдила во стотина земји, а најмалку 50 се обвинети за неправедни судења и притворање на неистомисленици. Тања? Ти благодарам, тоа беше Ведран Андоновски од гласот на Америка на Македонски од Вашингтон.